и јас се надевам дека ќе произлезат заклучоци и ќе знаеме конкретно за што гласаме, затоа што, нели, малку хипотетички го покажав моето, условно, во наводници, сето тоа беше неразбирање дали да гласам за добриот извештај или за лошите работи во извештајот. Треба да произлезат заклучоци, меѓутоа ние имавме пракса во ова собрание кога беше тука народниот правобранител и не му ги изгласавме заклучоците и беше лоша пракса. И оваа година и по негово инсистирање се настојуваше да се донесат заклучоци кои ќе имаат тежина на правен акт и сето тоа да помине низ собранието, за да не се најдеме во ситуација ние ќе разгледаме, нема да гласаме и работите ќе си останат статус кво. Нема заклучоци, нема што во суштина да гласаме. Искрено и јас сметам дека оваа комисија на крајот треба да сработи заклучоци. Појдовна основа е тоа што вие сте го напишале, јас на некој начин на брзина ги прочитав. Ако треба да се додаде нешто или да се одземе, нормално тука е демократијата како механизам тоа да се направи и тоа да биде ставено на пленарна која ќе разговараме, на крај да донесеме заклучоци. Иначе, во спротивно, имаме национална стратегија, не ја спроведуваме, лоши се состојбите, ќе не јават, нема да не јават медиумите и ќе заврши целата приказка. Сосема се согласувам со вас. Благодарам.